Овака, значи, прво, сајбер нападите навистина се случуваат скоро во сите држави. Некои статистики денеска кажуваат дека евидентирани сајбер напади дневно, на дневно ниво, негде се повеќе од 20 милиони сајбер напади кои се евидентирани, а многу и не се евидентират ако одредена земја нема капацитет тоа да го препознае или да го најде као напад. Меѓутоа, нормално во последната година се поинтензивирани и во светско ниво. Ова се должи и на тоа што го спомна професорката, дека се развие технологијата. Како што се развие технологијата и сајбер нападите имат тенденција да се зголемуваат, меѓутоа и со пошто сајбер нападите идат паралелно со тензиите политички што се. А пошто нели прошла година со агресијата на Русија врз Украина, тука сеа нормално намета се и сите други држави кои го поддржуваат Украина. Или во нашиот случај, пошто нашата држава Северна Македонија е членка на НАТО, нормално и ние сме дел од тој систем и сме мета и на хакерите. Да, тоа беше еден од приоритетите во 2022, па и сега е на Министерството, и затоа неколку активности се презема. Да речеме, во Македонија еден проблем за сајбер сајбер одбраната е тоа што одговорностите се распространети во различни институции. Да речеме, имаме еден дел на сајбер одбрана во Министерство за одбрана што се врзува со армијата, па они комуницират и со НАТО, меѓутоа тоа е еден, само еден мал дел. Имаме еден дел во МВР за сајбер департмент, да речеме, и имаме МКД ЦИРТ, што е под агенција за комуникација. И експертите, а и ние као и колегите со кои сум работел во Министерството, во 2022 одлучивме дека ни треба една главна точка, еден focal point, што се вика, да се креира, а тоа би било едно сајбер агенција, која ќе ги поврзува сите овие, да речеме, точки. Ама за овие сите точки пишува дека тие поврзуваат. Сега треба и едно тело над нив, кое ќе биде едно централно? Да, едно централно. Значи, тоа е, да речеме, оперативниот дел кој ни недостасува. А ние, за жал, имаме проблем и во законите. Да речеме, кај нас институциите, за институциите не е задолжително да пријавуваат кога имат сајбер напади. Така што ние имаме многу случаи кога се случува сајбер напад, институцијата знае за тоа, може би го средува за нивната институција, ама не го информира ни една институција во државата. До сега не добија инструкции, вчерашната или завчерашната упатство од владата беше прво? Да, тоа е само упатство. Меѓутоа, значи, во поразвиена држави, каде, да речеме, одбраната од сајбер нападите е на повисоко ниво, таму во закон е задолжително, да речеме, институциите да споделат информации за нападите кои ги добиват. Бидејќи една од најбитните компоненти во сајбер одбраната е шерување на информации од институција до институција. Затоа и една од заложбите, да речеме, на Министерството е апдейтирање на законот за електронски комуникации. Меѓутоа, не се содржи тоа во стратегијата која се подготвува? Го има во стратегијата и стратегијата е завршена од страна на Министерството. Имавме во јануари една јавна дебата, каде и експертите ни дадоа препораки. Меѓутоа, сега, нели, ќе треба тоа Министерството, новиот министер, да го предложи во владина седница. И дел од стратегијата и ова, значи, и законскиот дел да се среди, односно во закон да биде задолжително за институциите. Кога ќе имат сајбер напади, тоа
да го информират, за сега МКД ЦИРТ не е една таква точка, меѓутоа МКД ЦИРТ е да дава одговори после после еден некој инцидент. А концептот на агенција за сајбер безбедност би било агенција која и превенира напади, која исто така креира и стратегии и action plans и така натаму, така што затоа ни треба као држава една централна точка која ќе го има да речеме 90% од одговорноста на сајбер одбраната, што за жал за сега го немаме. Го има ова во Америка, го има да речеме во Канада, го има во Англија, во Израел, во некои држави, во Естонија, со кои ние сме биле во комуникација, и затоа нивниот модел е модел кој ни треба на нас.